Па затоа што едноставно Македонија сепак и е физички мала држава, меѓутоа сепак во однос на социјалните состојби, во однос на социјалните ризици, на потребите на развивање на социјални услуги, постојат значајни разлики меѓу планските региони. Во некои региони староста на популацијата е најизразен социјален ризик и потребата за развивање на социјални услуги е кон таа група. Во други, да кажеме, особено демографски подинамични региони на нашата земја, најголем социјален ризик е детството и прашањата врзани со детството, што значи таму како проблем се наметнува обезбедување што поголем опфат на деца во детските градинки. Значи, различните плански региони, различните делови на нашата држава имаат различни потреби за социјални услуги и затоа, значи, е предвидено формирање на вакви совети за социјална заштита на ниво на плански региони, каде што ќе се артикулира специфичноста на тој одреден плански регион во однос на развивањето на потребните социјални услуги. Тоа е едната димензија, а втората димензија е што давањето социјални услуги сепак е една комплексна работа. И помалите општини, особено руралните општини, за жал немаат никакви капацитети за влегување во овој сложен процес и затоа потребна е токму и меѓуопштинска соработка, а Советот на регионално ниво тоа го овозможува,